Разговараме со Филип Јосович, студент на Универзитетот за туризам и менеджмент, веќе дипломиран на Факултетот за односи со јавност и во моментов активен студент на постдипломски студии, исто така на Факултетот за односи со јавност и маркетинг, односно меѓународен маркетинг и менеджмент. Вашето образование до дипломско го формиравте на универзитетот, односно на факултетот за односи со јавност, одлучивте да продолжите и на постдипломски. Така. Зошто токму УТМС? УТМС? Епа, најпрво УТМС го одбрав поради причината што УТМС беше меѓу првите што ми го нудеше мене смерот за односи со јавност. Тоа беше смер како што смер што ми беше уникатен на свој начин, што не е секој што би го одбрал. Нешто што, нели, обично студентите си бираат некои класични, што се како економски правен факултети, што им се, но ја не се пронаѓам во тоа никако. Комуникативен човек сум, мислам дека можам да се функционирам со односи со јавност и многу сакам да се ги усовршам моите комуникацијски вештини и други работи што нуди факултетот за односи со јавност. Да. Се работи за насока, наука која што од неодамна или речиси да, прва но... е на УТМС? Како... Прва е кај УТМС и е прилично нова професија која што е, нели, нова на пазарот и е прилично многу барана моментално, мислам дека. Модерна професија која што се тек се усовршува и почнува да биде барана. От, дали додека студираше на универзитетот, односно на факултетот, ја почувствува одблиску својата професија? Па, секако дека да ја почувствува, зашто имавме многу практична настава, значи имавме во текот на годината, во зависи во кој дел од семестроци, имавме, значи, практична настава, каде што одевме, нели, како екскурзија, каде што некаде надвор од Македонија, бевме, например, една од моите омилени, која што можем да кажаме, екскурзијата која бевме во Италија, на брод, значи околу цела Италија, таму беше исто доста интересно, бидејќи имавме доста пракса и предавање на бродот, значи. Не само на бродот, имавме и на други места каде што шетавме. Исто така, од факултетот имавме доста добра пракса, како што беше платена пракса, која што во текот на летото кој сака си се пријавуваше, тоа мене исто многу ми се свигаше, идевме во Грција, во хотели, каде што исто така беше многу добро искуство за мене, да. Можеше да се научи каде што имав, значи, некои вештини можев да ги усовршам. Праксата е еден сегмент кој што УТМС го прави различен од останатите универзитети. Меѓутоа претпоставувам дека и многу други ништа го прават различен. Тоа е начинот на предавање, начинот на изведување на настава. Колку тоа ти остави впечаток додека беше на студии? Начинот на настава. Впечаток ми оставија, значи, од тие работи што имавме професори исто така многу од страна. Имавме и доста што беа гости на факултетот, кои ни беа, значи, од страна доени, некои имаше од Македонија, како што беа некои министри. Амбасадори, да, имавме од други држави. Доста добри впечатоци ми оставија, зашто имаше интересни предавања. Кој можеше да се научи, да. Предпоставувам. Многу работи, искуство од други луѓе, од поискусни, значи од успешни луѓе имавме доста предавања што може да се научи многу од нив. Исто така како една нова или веќе вообичаена практика на УТМС е подготовката на презентации, јавно презентирање на студентите. А да. Тој момент го заборав. Дали особено затоа што сте бевте студент? Да, бидејќи за односи со јавноста беше, тоа беше стварно многу добро, бидејќи тоа мене ме научи многу на јавно говорење, значи презентации, доста правевме, мораше, значи, секој семинарски да прави. Тоа беше доста добро, како може да се каже, како челичење. Колку тоа ти помогна мене, подоцна во работата? Мене многу ми помогна подоцна за сите работни позиции до сега што сум ги имал. Бидејќи имав можност да водам тим, значи цел тим од 350 луѓе имав јас лично. Каде се работеше, Филип? Во Македонија, по дипломирањето моментално си водам како личен бизнес. Работиме со
алтернативна козметика и алтернативна медицина и козметика органска. Тоа ми даде можност за тимска работа, значи да се усовршам, јавно говорење пред сите тие луѓе да имам, комуникацијските вештини исто така многу добро ги усовршив и тоа ми е како еден вид личен бизнес кој моментално си го работам овдека. Многу ми помогна во тоа, во остварување на контакти, значи нетворк на луѓе, градење, делегирање и тоа. Да, сето тоа што ги научил на факултетот, целото тоа што го учев, имав можност во пракса да го оставам сето тоа. Тоа го правев исто така се дурбев на студии таму. Така да тоа све беше одлично од факултетот што имав. Сега ова гледна точка дали УТМС го произведува она што го бара пазарот на трудот. Па секако дека да, го произведува тоа што го бара пазарот во Македонија, образување ова пазарот на труд. Бидејќи УТМС значи се држи до трендовите во светот што се, значи ги има во светот на бизнисот и на менеджментот, ги следи значи тие трендови и во чекоре со сето тоа што се случува во светот. Исто така, но извинете, збор. Значи, УТМС ви помага на сите студенти да не само да се пронајдете себе си, туку и да се ангажирате во идната професија што има. Мене ми е особено драго што студентите на УТМС, вклучително и од односи со јавноста, сигурно одјаат својот пат во познати компании. Еден од тие примери е и Филип Јосович, кој што благодарение на дипломата на УТМС многу лесно дојде до работа и тоа е во каде, во Соединетите Американски држави. Зашто станува збор Филип? Епа, значи дипломата јас ја приложив таму и станува збор за работа која што многу ми прилега на професијата која што имам до сега учено. Се работи за маркетинг тим во Америка за 80 најдобри винари во Калифорнија. Тоа е во Напа, компанијата се вика Wine Direct. Таму значи аплицирав на една страница на во Америка за такво што е за работа барање, они ме побараа мене, направивме интервју све и рекоа дека одлично сум квалификуван за целата работа. Дипломата ми ја приложив, рекоа дека целата ми е призната, само ја нострифицирав, ја преведов како што треба. Почнувам со работа, значи, од 1. октомври се ја моментално. За некој ден си одам, напуштам, магистерските само останува да се довршат. Да, онлайн да се довршат. Тоа го прави УТМС. Филип Јосович е еден од оние кои што успешни кадри, кои што грабат познати компании. Јас сум сигурна дека оваа компанија во Соединетите Американски држави ќе биде една од оние на кои што ќе го видиме Филип, веројатно и на многу носечки други. Ти благодарам за интервјуто. Благодарам и на вас.